Добро утро и од мене. Мој гостин денеска е Бесфорд Идризи, актер, со кого сакаме да поразговараме за ситуацијата околу Албанскиот театар за деца и млади, кој што веќе 20-тина години работи во Старата Скопска Чаршија. Последните информации се дека зградата, односно просториите каде што работи театарот, по законот за денационализација и припаднале на исламската верска заедница. И сега судбината е неизвестна. Морам да кажам дека вие не сте директор, бевте до известно време. Јас се јавив вчера кај директорката Деана Тоска со намера да ја поканам да учествува исто така во емисијата, а таа ми одговори, цитирам: "Јас не можам да ви давам никаква изјава. Ве молам да ме разберете. Има надлежни кои ќе ви одговорат за тоа", затворен цитат. Толку беше од директорката. А вие пак напишавте еден статус на Facebook, каде што некако ги објаснувате и апелирате всушност за судбината да се спаси тој театар, бидејќи велите, можно е тој веќе да не постои. Па сега не знам ја како да одговорам на се ова. Да, одговорите... Веројатно не сум тоа надлежно лице кое што треба да одговори. Ја само можам да поставам уште низа други прашања на ова ваше прашање. Затоа што одговорите на овие прашања ги има токму директорката Деана Тоска, министерката за култура и министерот за финансии. И ја предпоставам дека тие се луѓето кои што би требале денес да бидат овде присутни, не само овде, туку и по други медиуми, да дадат објаснување. Министерството чека официјално известување дека се случила ваква промена на собственоста? Значи, они чекаат официјално известување веќе 5 месеци. И ако за 5 месеци не добиле официјално известување, ја наистина се сомневам дека тоа известување некогаш ќе го добијат. Или пак ќе го добијат тоа известување кога веќе ќе биде предоцна. А ако ако чекаат официјално известување, што сега не можат да имаат став кон тоа што се случува? Да кажеме, тоа без форт дека всушност Албанскиот театар за деца и млади постои веќе 20 години. На почетокот почна како здружение на граѓани, па имаше обид да биде приватно јавно граѓанско партнерство, тоа не успеа за на крај да стане национална установа. И национална установа од негде декември 2019 година. Потоа во април 2020 година добија на тој објект да значи и во катастар е внесено и со сите процедури за објектот да биде на НУ Албански театар за деца и млади. За по една година да се донесе одлука за негова денационализација, која што одлука е впрочем противзаконска, затоа што законот за денационализација вели дека не може да се даде простор кој што е, односно имот кој што е од јавен интерес, туку наместо тој имот се дава надомест со друг имот кој што би имал иста вредност. Во случајот би требало тоа да биде. И тоа е, јас не сум, за жал, јас не сум правник, но ете, бев ставен во ситуација да морам сам да истражувам и да ги читам сите закони, и тоа е за тие што ги интересира, тоа е законот за денационализација, член 9.4. Значи, станав и правник во меѓувреме. А како е додено до тоа и зошто директорката не може да даде никаква изјава и ние би требало да ја сфатиме, тоа само остава до знаење дека таа одлука не е правна, туку е политичка или партиска одлука, па затоа и директорката која што е секако партиски член на ДУИ и со во иста партија со министрот за финансии кој што го донел тоа решение, она секако дека нема да ни да посака ниту пак да помисли да си го ризикува, да се ризикува незината позиција за да му противречи на министерот за финансии. Добро, но може да се заложи, како вие што се заложувате, еве за понатамошното постоење и работење на театарот, бидејќи вие во вашиот Facebook статус велите дека е сега под знак прашање воопшто постоењето. Постојното, веројатно, театарот ќе продолжи да постои, затоа што не може поради објект да не постои како правен субјект. Како правен субјект тој ќе постои ќе положи да постои, но на каков начин и како ќе ги одвива неговите дејности, тоа е навистина под голем знак прашалник. Дали тоа значи дека не знам, театарот ќе треба да се премести и не знам, да се вклопи со некој друг театар, дали со албански театар, дали да отиде во некоја друга установа, не знам, но знам точно што значи за еден театар да остане без зграда, без објект. Таков случај имавме во албански театар кој што после не знам 14-15 после па кој ги брои веќе колку години се врати во неговиот објект. Турски театар веќе долго години нема објект. Во Тетово театарот никако да заврши, има уште толку многу други театри кои што се навистина во мизерни услови работат, а овој театар си имаше одлични услови. Да, но парадоксот да биде поголем, владата со буџетот за годинава доделила средства за реновирање на објектот во Чаршијата. Да, тоа е проект со кој што јас аплицирав своевремено. Ама ви е одговорено позитивно, ви се доделени. Да, затоа што тогаш објектот беше под собственик на објектот беше театарот и требаше да се реновира целиот објект, затоа што тој објект е веќе 20 години стар и не било за овие 20 години ни, ајде грубо да кажам, ни една сијаличка смената. И секако дека треба тој објект да се одржува. И од друга страна, фала Богу што не се започна со реновирањето, затоа што ќе отидоа парите, а на крај објектот ќе го добиеше ИВЗ. Од ова што вие го пишувате, не директно, но малку индиректно, може да се подразбере дека всушност уште еднаш се прави некаква политичко-партиска некој пазарење за сметка нели на пак повторно на еден културен објект, на една дејност културна практично, бидејќи албанскиот театар за деца и млади е единствениот, да кажеме тоа, да, тој е единствен театар за деца и за млади на албански јазик, кој што е сега брзо отворен и основан и е единствен во Македонија. Не, значи, децата албанци немаат друг театар каде да одат и да гледаат представа. И токму тој театар сега се уништува некако. И да, за жал, затоа што немаме реакција од страна на театарот, немаме реакција од страна на Министерството за култура, а Министерството за култура сигурно дека знаеле за ваквото решение, затоа што предпоставувам дека на тие владини седници се гледаат министерката за култура со министерот за финансии, дека таму се разговара околу некои работи. Па предпоставувам дека се разговарало и за ова. Така да не може да велат дека чекаат нешто, некаков си официјален одговор, а при тоа да немаат никаков став, и тоа што они немаат став, а уште повеќе тоа што од страна на театарот не се поднесе жалба на таа одлука, па да се врати процесот, па да се види уште еднаш каде е направена грешката, доколку е грешка секако, доколку не е намерно тоа направено. Сето тоа остава до нас да дојдеме до логичен заклучок дека ништо од тоа не е погрешно направено, туку е намерно направено со сосема друга цел. Дали таа цел е не знам, некој партиски договор меѓу ДУИ и ИВЗ, или тоа е некој друг договор, секако дека остава голем простор за вакви размислувања и за вакви сомнеши. Сашо, сакаше нешто да прашаш? Бидејќи сте и при крај на разговорот, ме интересира какви се реакциите во јавност, особено во овој дел од јавноста кој зборува албански јазик. Има ли реакции на ваквите решенија? Се води ли некаков разговор, полемика, дебата, нешто? Па не се води баш. За жал, тој простор е скоро узурпиран и рече си да не постои слободен простор каде што може некој да се изрази и да каже личен став. Затоа го многу повеќе јас барем сум активен во Facebook, па и од таму имам сознание од колеги на кои што има кажано да не ги споделуваат вестите, да не се приклучуваат на вакви иницијативи, затоа што тоа ќе би било на нивна штета. Значи, сепак е политиката на крајот вмешана во сето тоа, колку што успеам да... Секако дека да. Добро. Ќе следиме секако ситуацијата со тоа, но пред да го завршиме разговорот, има и уште еден момент, а тоа е дека ИВЗ е расположена, например, да го остави театарот да во некој, нели, ќе се регулира тоа, тие односи, претпоставам, помеѓу ИВЗ и театарот, и дека е расположена да го остави театарот да работи. Видете, без разлика колку може ИВЗ да биде од ИВЗ да се расположени за нешто такво, сепак е тоа е веќе работа на добра волја на ИВЗ. Значи, ние имаме ситуација, народски кажан, од готова вересија. Имавме објект и театарот се стопанисуваше со негов објект, за наедна сега да треба ние да молиме и да зависиме на добра волја на некој друг. Значи, без разлика колку нивната добра волја може да е огромна, сепак е оставање на нивна добра волја. И сепак ние, ниту јас, ниту било кој може да им се меша на нив за што они да прават со нивен приватен имот. Мислам, колку што некој може мене да ми се меша што да правам јас дома, толку на нив можеме да им се меша. Но и тука сакам исто да напоменам дека не е работата, не е проблемот ИВЗ, затоа што постоеше првично таков спин од страна на ДУИ дека еве ИВЗ се лошите, а ние сме добрите, па ние идеме сега и ги молиме тие од ИВЗ да го отстапат просторот за театарот. Не е проблемот во ИВЗ, проблемот е во таа инстанца која што им го дала просторот на ИВЗ. ИВЗ секако дека имаат право да си ги вратат имотите. Има закон за тоа, законот за денационализација токму поради тоа. Но законот вели дека тој имот не може да им се даде, туку треба да се надомести со друг имот или акции кои што се во собственост на државата. И сега вие, Бесфорд, да не напишавте еден статус на Facebook, работата тивко ќе си поминеше? Па, од една страна да, или од друга страна исто да не се појавеше таа веста првично во алсат, јас немаше веројатно, не само јас, туку веројатно никој немаше никогаш да дознаеме за ова, затоа што тоа решение е веќе 5 месеци старо. И како денес, тоест не денес, пред неколку дена, како пред неколку дена се дозна за тоа решение, а во меѓувреме веќе 5 месеци театарот функционира, ајде да речеме, нелегално во туѓ објект, и во секое време можат, не знам, од ИВЗ да им ги сменат бравите, работа што очекувам дека ќе ја направат одма по завршетокот на изборите, да ги сменат бравите и они да останат буквално на улица. Да видиме сега тоа е состојбата, таква е состојбата каква што е. Ќе следиме што ќе се случува и ќе видиме што надлежните, на кои што се повикува и директорката, Тоска, ќе превземат или нема да превземат. Благодарност за ова учество. Директорката Тоска со театарот е странка во ова и она не може да очекува надлежен кога она самата е надлежна. Театарот е надлежен за ова. Така да, останува да видиме што ќе се случи и благодарам за поканата. До сега вие сте прв медиум кој што ме покани, со кој што отворено разговараме за ова. Благодарам.